Šejinovský. Odlično. Prekrasno. Ebe Duma. Šejinovský opostignula svojote gol prvenec. Vo 40-tiot naprevar, vo 44-ta minuta со овој прекрасен удар од далечина, проче познате со прецизни, со силни удари, Шейновски ја доведува нашата репрезентација во водство од еден спремнува. Гледате, силен беше тоа удар, го изненади Есамел Хадри и на задоволство се разбира и на Шейновски, на нашите фудбалери, на сите симпатизери, на селекторот Джако Хаджиевски, топката одседна во мрежата, Македонија води со еден спремнува. Во квалификациите за светското првенство во Франција не успеа. Тунис беше на прво место, играше на првенството, екипет на второ, Либерија, Намибија, така беше пласманот во групата. Божинов. Се реши сам, да видиме како ќе заврши ова акција. Еве можност. Захариевски прекрасно. Радува. Ете да убавите акцији. Захариевски се радува на својот пол. Гол во дресот на нашата репрезентација, 17-ти настап, на вистина, се беше убаво. Се беше убаво, сите се станати на нозе да погледиме. Подсетува овој прекрасен гол на Захариевски, на неговиот прв гол на средбата против Лихтенштајн, кога победивме со 3:0, Македонија води против Египет со 2:0. Станковски. Елхади. Радван. Е, тоа беше сега опасно и 2:1. Една невнимание во редовите на нашата репрезентација. Во 33-та минута, на 12 минути пред крајот со голот на Хасан. Намалено е водството на нашата репрезентација. Хасан и 2:1. Влезе на местото на Имам. Од почеток до крај, сепак, добра интервенција сега на Седмовски. И дали е тоа 2-2? 2-2. Шутираше прецизно Набих и 2:2. Набих во 38-та минута израмнува на 2:2. Водеше Естонија против репрезентацијата на Египет со 2:0. Во второто полувреме многу посигурна, многу поофанзивна игра на репрезентацијата на Египет и 2:2.